Άγγιο! Άγγιο, μωρί! Στοε! Στόκναδα τα πούκναδα, μωρί! Λελί και μη τον έσαισε τόρματα, το κόγα και τε τσέκα. Τσόρματα! Βρε, Γόσποδη, ζώος το με κάζνεις, ο βαζένα. Ναι, τσόρματα, μωρί, τόρματα σου, γιάντενε. Τόρματα, τόρματα! Τόρματα, και αντώνεσαμε, και αντώνεσαμε. Άμα τα στάβαμε, τα στάβαμε, γιάντενε. Αου, τόρματα, τόρματα. Ούστε не сум ставила. А бре, господи, бре, што ти сгрешив та ме казни со олку... олку никаква жена. Ова проста, проста, проста до тука битва. Да зема човек да ја отепа на место туку. Не е таа крива. Што да правам? Така си од господа создадена. Таква што да правам? Ајде, мори, анѓо! Идам! Идам! Ај. Еве! Еве, еве ти е турбата. Види, стави ли внатре? Чеки, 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 чеки. Оти колку си улава може и празна да ми ја дадеш. Чеки, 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 чеки. Подобам надарва. А, сум ставила, сум ставила. Си ставила? А, се сум ставила. Да не одам со празна торба. Аха, оти ти тоа можеш да ми го направиш. Аха, аха. Слушај, а, ќе заборав. А. Земи ги. Овие парички сега што ќе ти ги дам. Овие парички да ги земам. А така, и внимавај што ќе ти кажам. Сега овие парички ќе ги ставиш на она место, кај што ги собираме за Јован. За ком Јован? За Свети Јован, мори. За празнико. Ќе ги ставиш... во кјупчето. А, знам, знам, знам. И заклопиш. Знам, знам. Ова на малечкото. А, така. А, и таму. Кај другите. Кај другите. Знам, а, така. Знам. Да внимаваш. Аха. Ајде сега. Значи, овие пари се за Свети Јован. За Јован. Јован, ке ги ставам таму за празникот. Да, за Јован. Кај што си стојат другите, таму да си стојат. Знам, знам, знам. Е, така, разбра. Разбра. Ајде сега ќе ги носиш додека сум тука за да те видам. Дека ќе ги однесиш. Ке ги носам, ке ги носам. Чакај! Аха. Немој да ми направиш како минатата година. А. Зашто знаеш, лани за тоа нешто те тепав, а сега ќе те отепам. А, знам, знам, сега ќе ме отепаш. Е, така. Аха, ајде сега. Сега да одам и да ги ставам? Оди додека сум тука да видам оти ќоиш, ајде. За да не ме отепаш, нели? Абре, ајде. А, ја одам, одам, одам. Абре, господи, бре. Ајде, оди. Домакинке, добар ден. А, добар ден. Е, домакино тука ли ти е? А, не, тука отиде на дрва в планина. Ту, не, тука. Како не е тука? Многу икти заимам. А, голема мака веќе. Многу, многу.
Па кажи ми ти мене што ти е маката, па тој кога ќе дојде, јас ќе му кажам а, што ти е маката, а чекај, чекај, тој тебе те знае кој си, али не, не те знае. Не ме знае, ама еден човек ме прати, вели да дојдам кај вас. А еден човек, кој човек? Е, кумот. Чи кум? Ваш. Кумот? Кумот? Кумот, нашиот кум. Вашиот. Ау. Е, кога тој те пратил, а кум е голема работа, нели? Па, така, па, не, нешто за потурнување, вамута му туку голема работа. Е, ако кумот те пратил, а што ти беше маката, јас заборајв. Е, па, како си заборајала кога не сум ти ни кажал? А не ми кажа? Не. Кажи ми. Па, ми... вака работава за пари. А, пари ми треба. Пари немаме. Немаме. Еве и живе мој кој ќе си дојде од планина праши го и тој ќе ти каже дека пари немаме, гледаш, сиромаштија. Абе, сиромаштија. Немам. Е, добро, ако е така, е па да дојдам јас кога ќе се врати домаќинот? Дојди, ама и тој ќе ти каже пари немаме. Ако ќе дојдам јас со него. Е, а чекај, да ми кажеш ти мене кој си ти и како се викаш, да му кажам кој го барал. Е па да му кажеш Јован го бара. Јован, е. Јован. Да. Јован, чекај. Кој Јован? Јован. Јован рече? Јован. Јован. Ма кој Јован? Кој Јован? Тоа да ми кажеш, кој Јован? Јован е, јас Јован. Јован. Кој Јован те прашувам, кој Јован? Свети Јован. Свети Јован крстител. Свети Јован, вели. Свети, чекај. Чекај, еј, застани, Свети Јован, застани, врати се, ке ти дадам пари. Ке ми дадеш? Нели рече дека нема? Ами нема. Ама за тоа што нема, а за Свети Јован има. Ние цела година си собираме пари за Јован. Живе мој вака ми вели, еве ти ги овие пари, ќе ги ставиш таму на тоа место кај што си стујат и немој да земаш од тие пари да арчиш, оти ти е се за Јован. Значи, ако не ти дадам тие пари сега, кога си дошол, живе мој ќе ме отепа, ќе рече Јован на врата ти дошол, ти да не му и даеш парите, ќе ме отепа. Чекај ме сега, ќе ти ги донесам. За тебе се собирани, како да не ти ги дадам? Ќе ме отепа, живе, ако не ти ги дадам. Ова не е сосит. Море, каква сака нека е, јас парите ќе си ги земам, па ќе завршам работа, па потоа ќе му ги вратам. А може па, ако не знае да каже кој сум и да не ги вратам? Еве ги! Еве, на! Земи, толку можев ме прости. Сиромашти, ама ние секоја година си собираме, по дуговина здравје може и појке ќе собереме. Да го поздравиш домаќинот, многу ти благодарам. Ќе го поздравам. Прости, ама толку можев ме. До година здравје.
Nema, ne se vrećam. Nema. Moja noga nema da stapne pobjege vo njegova kuća. Ne se vrećam. Ja nema. Колко е недоветна, не знае ни да си дойде дома. Ако остане в планина, може некоя звере да я изеде. Е, па и нека я изеде. Доста толкова години я водам. Не, в планина не одам и не одам. Ја знае куќата каде е. Ако сака, нека си дојде дома. Ако не сака, нека остане в планина. Нека ја изеде некое звере. Не. Не, не, не идам. Тебе те пуштил да ме молиш. Да ми се кланяш овде и поклонуваш. Не идам, кажи му дека не идам, лута сум. Сета модрици ме направи, сега ќе те прека... И... Со товар го пратил. Со се товар да се мачи магарето овде, да доаѓа да ме моли. Ти кажав, не моли ме, не се враќам. Тука ќе си седам. Јај за тебе, ке си одам. Па, само за тебе, само за тебе. Хај, хај. Си дошла, а? Не можеше да почекаш уште малце? А требаше да почекаш. Јали да те изеде некоја звере? Јали треба појќе пари да собере, па да можеш на селаните да им ги даваш? Ајде, можете нема от тука, бе! Оти да ме нема, а оти ти мене ми го праќеш магарето таму да ми се поклонува, да ми се кланја и да ме моли да се вратам дома. Оти ми го праќеш, три пати ми го праќеш магарето. Бе, оти ми го праќеш. Кој ти го праќе, бори? Какво магаре, бори? Не добет, бе! Па еве, нашево магаре! Со се товарци го пратил таму да се мачи магарето. Ну, јене, туку тропај! Нашево магаре е негов пондила. Ха? Пондила е! Кој знае чие магаре си прибрала? Немај оти, мудрици, ве чивицке ми ги направиш. И чивица да знаеш. Море два пати чивицке ти ги сторам. Па чивица, види овде. Ако направиш уше и душка така. Полека, полека, полека. Види овде, види. Дошто му да те треснам по глава, па на место ќе те остав. Слушай, ајде се, чие ова магаре, море? Чакај да го спастрам, кој знае чие магаре си нашла, да белки по товарот, ќе го поздрам чие, па да го однесам на стопанот. Слушай, ај, ој си дома ти?
Па, нали, рече да се вратам назад, нали? Не ме сакаш дома да се враќам, како сега дома да одам? Не сакаш дома да одам. Дошто, ајде, влези си дома, ко ти велам. Або ли влези си, ајде? Влези, че влезе, не се. Јас да го спастрам, магаре, во товарот. Ајуш. Влезе! Влего! Од каде ова злато? Господи Боже! Белки, неке сум толку касметлија, та вака богато да ме наградиш. Од кај го донесе ова мојава, ова? Леле, леле! Леле, колку е многу злато! Че го сокријам. Ама да не кажам, на мојава, оти каква е недоветна, може да каже некому. Не знам чи ги е, ама ќе го земам. Белки, ова ми е награда од Господа за моите маки досија што ги тргам со оваа мојава. Да го сокријам. Thank you.
Аве, кај ви е Петја? Магарето, бе! А? Заспа? Заспа и ти заспа. Прв заспа. Прв заспа. И ти си заспа. Добро, добро. Сите, заспа бе им. Заспа. И шо, и магарето? А? Шо? Аве, го изгубивте. Аве, може... Може не, може некој го има украдено. Го украдено? Да, да. Оти не го пара мене, ама... Е, селото е близко, тука е. Ако некој го украдено, го има однесено в село. Абре, како сте оставиле магарето, како сте можеле да ви оставите да ви го украдат, бе? А рами не прокопсани, бе. А вече заработено со честна работа, наша рамиска да ни украдат магаре пред... То натоварено со богатство, со злато, со сребро, со пари. Чего најдеме? Чего најдеме? Чега? Морат... А, шо? Шо смрди, бе? Шо? Денки па цапна во лајно. По смрдијата ќе не најдат, кај сме. Слушай. Има, вака се. Чоди ме в село. Шо? И ќе го побараме. Шо ќе барате, бе? А? Кој ќе ти каже, бе, како ќе го најдеш? Во која куќа? А како? Па нема да бараме ние магаре. Ќе бараме... Што ќе бараме? Крава! Ќе бараме крава! Што бе, каква крава бе? Кожа! Кожа! Кожа ќе бараме! Кој што го има украдено магарето, до сега го има суредено, го има одрано. Вериш? Да. Ако најдеме кожата, ќе го најдеме и товарот. И магарето! Чекаре, полека, сус. Вие нормални ли сте? Вака чујте да барате во селото магаре? Ами одма ќе ви познат оти старами. Прво по смрдијата, после и по алиштата. Нема ние да го бараме, бе. Кој? Ќе пуштиме некоја жена од селото да го бара. Велиш? Знам една жена. За две пари има да го пребара цело село. И удолу и угоре. Бро. Го изгубим сишето. Сусме ти? Паста, бе. И ове. Ове последен да го оставите. Да. Оти може негде да подкаже нешто. Така. Слушай. Йо. Арно велиш, тргајте во селото и барајте. Јас ќе ве чекам. Хајде. Хајде пред мене бе. Копу цени. Пред мене. Хајде. Без гајле. До вечера ќе знаеме се. Thank you.
tvoj doma? Ima, ima. Kako će nema okoga? Žive moj, ne me pušta od doma da izlezam. O, arno što dojde nekoj muabed da napravam. Mi reče žive moj da vardam nešto, a ne mi kaže što da vardam. I se ga si mislam što je to je što. I zato a od doma ne izlegu vam. Ti nešto kako da nisi arno? Ništo ne te razbira. Ne su marna. Ne su marna, celata su modra. Modra? Modra su modra. Od što? Od ljotka. Ne, ne, ne od ćotek. Zašto ćotek od kada? Ćotek, koji ćotek? Ne, ne, ne. Žive moji mi reče ništa da ne kažu vam i ništa ne kažu vam. Modra veliša. A. Da ti kažem pravo, i jeske bi da modra ako nego ne dam to zašto sam trgnala. A. Lek baram za domakinu. Golema boleština go navijem. A lek odbil vo magareška koža. Vo što reče? Vo magareška koža. Magareška koža. I odam od vrata na vrata i baram. Baraš. I eve makata me donese i do vašava kuća. Aj. Da nimate vije malku magareška koža. Magareška malku koža. Malku ke mi završi rabota. A, malku veliš. Ama nema me. Nema me. Mnogo mi je žal što ne... A ke imav me. Ke imav me. Žive moj da me poslušaš. A ke imav me. Ама не ме послуша. Ај, да го заколеше магарето што го најдов. Знаеш колку кожа ке имавме? Ај, ке ти завршев голема работа. Вака многу ми е мака што не можам работа да ти завршам. Ама не ме послуша, не сакаше да го заколи, го пушти. Нека си оди, Велизу, што би ова магаре. Туѓо магаре ке чувам овде. Еј, толку ми е жал. Знаеш што? Знаеш колку кожа ке имавме ние да го заколевме и да го одеревме. Ке имавме кожа домакино твој вака цел да го завиткате. А не за малку што било работата за волку кожа. Ама многу... Не. Само да ти кажам дека многу ми е жал што не било речено од мене лекот да биде. Е, тоа ми е мака сакав. Е, запи се, малку. Не знам дали те разбра фарно, ама ми се чини рече си нашла некој магар, е? Магар, е... Не сум го нашла. Магарето мене ме најде. Си седев јастак. Ама во шумата колку беше страшно. И дојде тоа магарето и вака ми се кланяше, ми се поклонуваше. Ме молеше дома да си дојдам и ја затер на магарето. Дома си дојдов. Тоа мене ме најде, не јас, него не. Да. И ме донеса дома. Јас го донесов дома. Ама не. Тоа не беше... Не беше туѓо, туку... Туку не беше туѓо на... и натоварено, а? Така беше? Живе ми кажа дека нашето било. Е, нашето! Нашето, живе мој, така ми рече. Нашето било, не било туѓо, нашето било. Е, уште по Арнолда? Ајде сега ја додам да барам. Ајде. Каде? Одам да барам. Лек да си бараш? Да. Е, ајде. Живе мој да ме послушаше. Да... А, си отиде. Доаѓаше некој денеска кај нас? А, доаѓаше една жена. Ау, голема мака си имала, ама не можев да ја помогнам. А ти си крив што не можев да ја помогнам. Што си? Има болен маш и ми бараше лек магарешка кожа. И да ме послушаше ти мене и да не го пуштеше тоа ајванчето, сега ки имав. Што велише, ти бараше лек магарешка кожа? А, магарешка, ама немав да ја дадам, немав. Оти ти го пушти магарето. Така и кажа.
Е па така беше, нели како да ѝ кажам кога... Овие нема така лесно да се откажат. Сигурно ќе дојдат пак. А, за да дојдат, ќе дојдат пак. Сигурно. Нема да дојдат. Ќе дојдат, бе. Кој ќе дојда? И зошто? Овие, мори... Кој? Арамиите. Кој се тие? Овие, за магарето. А, ќе кој е магаре? Да го... Слушай. Кој е магаре? Кој е? Кој е? Кој е магаре? Ако дојдат, ти ќе излезиш надвор и ќе им кажеш. А, мислиш, овие да дојдат да го најдат? Ама како ќе го најдат? Ајде кажи како ќе го најдат, кога ти го пушти. Нема да го најдат, нема да го најдат. Не можеш да направиш, тој да ти кажам, не можеш да запаметиш. Ама нема да го најдат, ти го пушти, како ќе го најдат? Ау, како не. Море, ко те земав млада невеста, е... Те земав млада невеста, е... Иста беше како и сега. Ако ќе се сетам, бри... Како те доведов, земав... Го земав најубавиот конј од селото, бел конј. Бел конј, а, бел конј. Ајде, Душко, афати, врни, врни. Кога, дор... кога, кога? Ко те земав како млада невеста. Врнеше? Врнеше, што ќе ти расправам, слушај. А конјот бел беше? Не, не, слушај, ако дојда ти ќе кажеш, слушајте, јас не знам ништо, ни за магаре, ни за конј, ни за конј, ни за магаре. Ништо. Само за... И речи дека јас не сум дома. Матинке! Доматинке! Тие се. Добре, викни уште еднаш погласно. Домакинке! Викни. Домакинке! А, така. Тие се, Галиба. Кој? Слушай, излези ти надвор. Оти да излезам надвор. Јас не сум тука, излези и речи... Ајде, не ти кажам порно, што ќе ти текна тоа да им речи. Ама зошто да излеза? Ама излежи низ вратата, оди во дворот, пречекај ги. Ајде, ко ти реков, ајде, излегуј. Ај, ке излеза. Е, токму тука беше. Ви кажав дека ќе најдам куќето? Иако некој ми ги има измешано нишаните. Абе, домакинке, да прашаме за едно магаре. А, не, не, не. Не, мене на бел конј ме донесоа невеста кога бев. На бел конј, не на магаре. А, не го знаете вие, живе мој.
Абе, домаќин, ке сакаме да те прашаме за магарето што си го нашла. За нашето магаре. Не. Не, зошто да го наоѓам? Зошто да го наоѓам магарето наше кога е него дома си е? Магарето не се изгубило па да го наоѓам? Але, што е на ова, бе? Ова била недоветна невеста. Шо ми е гајле мене која си била ти невеста, море? Ау, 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 а многу врнеше кога ме зедоа невеста. Врне, врне, врне кога удри еден град. Што да ви кажувам? Знаеш дека јас кај тебе бев за кожа? За лек. Даде за лек. Магарешка кожа за лек. Знаеш? Магарешка кожа? Кожа од натоварено магаре? Натоварено умрело? Каде? Абе, ебо ова била недоветна. И ти не донесе кај ова недоветна. Абе! Врести го, магаре! Имало некоја че... Сите, сите! Како, бе? Сите, макаре! Чекаме, бе, шо? Некоја жена, ти кај ова жена ме донесе. Ама... Ова, ова. Ама, чекај, бе, па досега... Секогаш погодуваше, мислам. Хајде бе, жандарите ќе не најдат. Сус, хајде бегајте, сус. Хајде, хајде бегајте. Сус, бе. Хајде, ах, пол магарето Ами ти, ова го направи од што си будала, али од што си многу умна? Јас ништо не знам. Ништо. Ти знаеш, ти мислиш, јас ништо не знам. Ништо, ништо, ништо. Боже. Ете, тоа ти се вели Божја работа. Затоа не има секакви. Деца, дојде време да застанам пред Бога. И тој да го измери и доброто, и лошото што сум го сторила. Не збори така, мајко. Има уште живот пред тебе. Не сме децата да се лажеме. О, и не ми е жал што ке си одам.
Дојде времето. Не ми е жал зашто ве изгледав сама сите тројца и не ми го посрамотивте образот. Па, дај Боже и понатамо да се останате исти. Добри, умни, чесни, како и досега. За најмалово. Малку ми е жал што го оставам. Малку е... Уште е малечко. Ама вие... Вие, синко, сте постари. Да му се најдете. Да му помогнете да го исправи патот. Ќе му се најдеме и во Арно, и во Лошо, мајко. Братче ни е. Па како ви да е. Затоа, биди спокојна. Не бери гајле. Синко, викни го попот. Да се исповедам. Доаѓа часот. Си отиде душичката. Неки е лесна зима. Сега што ќе правиме? Ќе се делиме или ќе живееме заедно? Мама рече да не се делиме. Јас што ќе правам? Абе, да не се делиме, ама јас мислам да се женам. А не знам дали таа ќе сака да живееме заедно. Па и мене одамна ми помина времето за женење. Ако почекам уште малку, не знам дали ќе ме земе некоја. Мислам дека најдобро ќе биде да се поделиме. Па секој со својата среќа. А јас? Мама ја нема, вие ќе се жените... Абе, и ти ке си го бараш чарето? Па нема да те гледаме цел век? Ти, брате, си уште мал и не си за домаќин. Ние ќе земеме се што има и ќе поделиме. Зашто треба да се жениме? А тебе ќе ти го дадеме конјот. Па ти си го патот некаде и оди глави си за измитјар. И кој ќе станеш човек, ако станеш, ние сме тука, не одиме никаде. Нели мајка рече да делиме се братски? Се давали имот на ваков? Хај погледни го, па кажи што ќе стори со она што ќе му го дадеме. Најарно ќе биде како што кажав јас. Левот ќе си го вади некаде. А и повеќе не му треба. Ете, нека го продаде конјот, да земе нешто колку, да не е без ништо. Па и нека се глави кај некој имашен човек. Мене конјот, а вам имотот. Ако, нека биде така. Мама да беше жива, ако. Земи си го конјот и утре фати го патот. Барај си го късметот. Па ако ептен не бидува, ние сме тука. Ако отидеш, може и од тебе да стане човек. Бате, и ти велиш така? Па, не гледам друго чаре. Земи го конјот и белки некој, некого ќе изнесе на пат. Thank you.
Добар ден, синко. Добар ден. Кај си кинисал, а? Еве конјов да го продадам. А, го продаваш конјов? А, конјов. Еми, чекај да видам малку, оти... Знаеш, и ја сакам конј да купам, ама... Сакаш конј да купиш? Абре, сакам, ама не ваков, не ми се гледа баш некако многу арен. Е, оти, не бил арен, арен си, арен, арен, арен. Оти, така ми се гледа некако. А, а и ти ми се гледаш арен? Арен, јас, дал бог, добро, е. Ваше ли ова, а? Да, наше, од мало го имаме. А, значи, кабетлија е ко билота. Туку, слушај, ќе ти дадам јас еден совет тебе како татко. Што? Ти ќе оиш на тие што ти дале да го продаеш коњо, им кажиш, оти овој коњ не се продава. Еј, не. А, така да знаеш. Ви го сеја, па јас овој коњ морам да го продадам и готово. Е, тога шо оди, продај го. Епа, ќе одам. И ти продај се. Ај, со здраве. Ај. Бре, бре, бре. Деца, чии сте вие? Од Митрата. Падарот. А, од Митрата, Падарот. Од Митрата, Падарот. А, па татко ви не ли сакаше конј да купи? А, то ви ке купи конј. А, купи? Кога купи? Галиба вчера. Вчера, вчера. Епа, добро. И како, арен конјот? Арен, арен. Арен. Многу арен. Многу арен. Епа, сега. А да не му треба уште еден? Не. Не ќе да му треба. Не? Не. Добро, не, не. Ај. Епа, ај со здраве. Ајде, ајде. Стар конј, ни за да го одерат не го бива. Море, знам, утре ќе одам на Иван пазар. Тоста бе! Ќе одам на Иван пазар и таму ќе те продадам. А белки за леп ќе земам. Колку да не умрам од глад, додека најдам работа. Так. Кажи колку бараш за конјот, колку бараш толку ќе дадам. Јас, што конјот? Тебе за продавање ти е конјот или за чување? Пред малку се жалеше дека никој не сака да го купи. А сега молчиш, колку му бараш на конјот? Ама конјот не знам как... Ако ти е за продавање, кажи ја цената. 250 гроша. 250 гроша. Земи си. А и од глад ми се причинува се што. Море, земи си. Од каде да земам? Море, ќе го оставам јас конјот тука и ќе си одам дома. Право дома. А браќата? Што да им речам на браќата? Море, знам што ќе им речам. Ајде. Го продаде на дрво. На дрво. Е, арно што си го продал. Ама, каде ти се парите? Дај да ги видиме парите што си ги земал од дрвото. Дрво едно. Па, рече да дојдам утре и да си ги земам. Утре, а? И за колку го продаде? 250 гроша. Е, па убаво си го продал. За таков конј, убави пари си земал. Ќе земеш. И, што велиш, утре ќе ти ги даде, а? Така рече. Е, арно, така нека биде. Слушай,
Оваа ноќ ќе преспиеш овде, а утре рано да одиш да ги земеш парите. Само ако не ги донесеш, овде повеќе да те нема. Ич не гледај ме. Јас истото ќе ти го речам. Ќе вечераме? За купување никој не сакаше да го купи. А за крадење веднаш го украле. Една ноќ не можеше да постои. Е, сега не знам што ќе правам. Без пари да се вратам не смеам. А пари да најдам не можам. О, мори мајко. Ај. Ела. Леле, пари. Пала се парите, што се пазарев за конјот. Чекай, чекай. Земам, јас ќе си земам 250 грошеви. 250? Има уште, ама ако, тие не се мој, јас се пазарев за 250 грошеви. Леле, одам, бедно дома. Знаеш што си мислам? Ако имаме среќа, овој нема да се врати. Му рековме да не се враќа без пари. А од каде ќе ги најде? Значи, нема да се врати. А е, мислиш, будала или така само се прави? Грео те е да се каже, ама малку е недоветен. А и не е криво детето, од Бога му е. Ама и ние па треба кути да кучиме. Така е, така е. Ајде да одим. Ајде. Е, ево го. Ние за волкот, а магарето... Ти рековме без пари да не се враќаш. Зошто се врати? А, па не сум без пари. Дрвото ти плати, а? Да, ми плати. Сакаш и да ми преплати, ама јас не сакам. Си зедов токму 250 грошеви. Колку што беше... пазарено. Еве. Ева. Сега треба и од беселка да го вадам. Од кого ги украде? Не... кого те пазмарувај? Ама не ги украдов, од дрвото ги зедов таму пари, злато, колку сакаш. Многу. И тоа се парите од разбойниците. Разбойниците ги фатија, а парите никогаш не ги најдоа. Да. Хајде да одиме до дома. Па зашто не ги зеде сите? Хајде да одиме. Хајде оди дома. Дома ќе се расправаме. Чекај не, после ќе се расправаме. Хајде да одиме. Хајде, хајде.
Е, много сакам да знам колко тежат. Ама нямаме кантар. А да ги изброиме? Како да ги изброиме? Па... Много се, абе, немаме ум за да ги изброиме. А да одам аз да вземам кантар? Да баш, ти си той што треба да оди по кантар. И кога ќе те прашаат, што ќе мерите со кантарот, како ќе речеш? Това. Јазикот ќе ти го исечам, разбра? За ова, никому ни збор. Ни збор. Ти ништо не знаеш. Ништо, ништо, разбра? Јас ништо не знам, не знам дека сме нашле богатство, ама вие да не ме праќате никаде и јас тука да си седам. Ќе си останеш тука, не бери гајни. Само за ова никому ни збор. Никому ни збор. Сега додам по кантар? Ајде. Од кого? А, па, од Чорбач Димко. Од Димко, не. Тој сигурно има кантар. Може има и некој друг, ама за него знамо ти сигурно има. Слушай, ако те праша зашто ти е кантарот, ти ништо не знаеш. Ништо. Абе, ти му речеш, мене не ми кажуваат ништо, јас не знам ништо. Разбра? Само да одам и да побарам. Не, така. Ај, батено, ај. Ајде. А? Го видели? За ништо не го бива. Ама Господ го сака. Слушай, да ги измериме, за да знаеме како да ги делиме. Чорбаџи, ете, мене ме пратија кај тебе, ми рекоа да зедам од тебе кантар. Шо да праиш? Да земам кантар. Е, така, убо кажи, да те разберам, да земиш кантар. Та, е, кај те нашле да. Тебе, бе? Оте. И како ќе ти го дам кантарот? Ти додекојиш до дома, можеш да го изгубиш. А, не, Чорбаџи, јас не губам. Добро, го изгубив конјот, ама затоа најдов... Што најде? А, не најдов ништо. А? Ништо, е, само огладникот од конјот го најдов, а конјот го немаше. А, зашто вие тој кантар, види се, да продавате вие немате што, а и да купите немате со што? Епа, не знам јас што ќе мериме. А... Тоа бате знае, јас не знам, јас знам дека треба кантар да земам, а што ќе мериме со кантарот, не знам. А не знаеш, не. Дали ќе правите алош вериш? Не, не. А само кантарот ви треба да кантар. Мерите нешто, аха. Да мериме. Е, слушај, лели е така, че ти го дам кантарот. Е, да. Само, Лазаре, измете ру. Дојди вамо, бре. Кажи, Чорбаџи, што треба? Дој. Слушај ме сеја што ќе ти речам. Ова момче, кантарот дојди да го земи. Ќе му го даеш ти кантарот, само кантарот ми е во визба. Ќеш така да го исчистиш од прашината, чист да го дајме. Сетне на тасот, да премачкаш од смолата.